Добро, колеги, уште еднаш добар ден на сите. Драго ми е што сме во таков состав и навистина мислам дека сме привилегирани сите што живееме на планетата Земја во ова 2020 година, што сме современици на големиот јубилеј 250 години од раѓање на Лудвиг ван Бетовен. Навистина гени на сите времења и а ние со вас се разбира посебно сме сретни за тоа што некако нашите часови и нашиот материјал по историја на музика токму се совпаѓа значи со овие датуми и со ова можност да го проследиме токму разговарајќи и подсетувајќи се за него. Јас би почнала со еден со музички пример кој што да видиме дали е познат можеби. Може би некој го има слушано, некој не, и ќе кажеме неколку зборови што музика е ова. Се надам го гледаме инсертот и слушаме. Можеби на некој кој е познато ова музика, прочитавте сигурно, значи почетокот од едно од најпознатите Бетовенови дела, соната за виолино и пијано под наслов Кройцерова. Соната која понатаму стана еден од нај можеби големите фактори на културниот живот во натамошните епохи, на кој е посветени други дела, литературни дела, музички дела, едно од најпознатите дела од Лав Толстој, Кройцерова соната. Значи, посветена и инспирирана буквално со музиката на Бетовен, многу интересно интерпретирана, интерпретирана како страшна музика. Музика која не е за салони, музика која не е за така да се свири онака, за поминување, на лесно поминување на време, туку музика која е содржи во себе значи на невидена енергија и невидена и невидени може да кажеме вака бездни на еве човекова душа, човекова психа. Од друга страна сигурно слушнавте многу препознатливо дело со многу
елементи на Бетовену в стілку, і вірувам, дека ги припознав тези, за кои поразговарам і понатаму. Мегу тоа, како што се кажува, често пати сите ние имаме свој Бетовен, нели? Ако сега се запрашаме кој Бетовен има, веројатно ќе се сетиме и тоа во различни периоди на нашот живот, сигурно. Јас би сакала да споделам еден мој Бетовен, може би малку чудно ќе звучи, Бетовен од моето детство. Зошто? Затоа што и тоа е многу важно, што со такви гениални појави, гениални умови, гениални интелекти и творички и творци, всушност ние можеме да се сретнеме од нашето најрано детство, нели? И да видиме некако да го допреме тој дух на тој нивен дух со можности кои нам кои се соодветни нам на нашот возраст и кои остануваат со нас многу долго понатаму. Може би ова ќе ви биде познато. Не знам дали е позната ова музика, дали може би сте ја чуле. Така, личи на една детска песничка, да кажем повторно да, која може да биде отпеена, отсвирена. Носи наслов многу симпатичен Мормот. Како што гледате и на сликата, веројатно гледате, да, значи момче верглач, Савојар, меѓу другото, значи французин од Савоја, вака палтувач музичар, кој што оде со вергла и носи ваков еден Мормот. Значи, за среќа и тој мој другар со кој што ги поминува нели своите своето време и своите работни задачи всушност, така. И меѓу другото на текстот Гете, уште еден великан нели на германска и светска култура и може би интересно да ги споредиме еве овие два примера, односно овие две дела и да видиме всушност колку може да биде соопфатен и неопфатен еден автор и едно творештво, така е. Значи, од Бездина Кройцерова соната до една ваква песничка на, пак да кажеме, двајца гениални автори, кои зборуваат практично за една, во таква една лесна форма, може би за она некое постојано и вечно патување, може да кажеме, да, како овде на слика на Бетовен, така, патување со музика, патување со уметност и некаков тој бесконечен круг, враќање, одење напред и враќање назад и со свет околу нас, нели? Свет околу нас. И тоа исто така еден од, може да кажеме, и портрети, и во пошурука смисла портрети, и некаква животна патека и животна филозофија на самиот Бетовен. Се разбира, Бетовен припаѓа кон оние кои ги нарекуваат титани. Титани во уметноста, нели, самиот збор е јасен. И често пати кога го споредуваат со други ликови, други творци, на ум доаѓаат имења како Шекспир, како Микеланджело, како Рембрандт, како Толстој, кои што веќе го спомнавме. Да, значи, уметници на висина, за кои зборуваме со изрази мокно, грандиозно, сеопфатно, длабоко и така натаму. Специфична позиција на Бетовен во историја на музиката и во историја воопшто, мислам дека зборувавме ние веќе за тоа, да? Значи гранична позиција.
од една страна секако еден од тројца големи виенски класичари, така Хајден, Моцар, Бетовен, таа изрека ја знаеме, мислам дека од нижо музичко училиште, така како едно име често пати ги кажуваме. Но од друга страна живее во 19 век, современик на романтичари, така и апсолутно е јасно дека со своји идеи и со одредени насоки во своето творештво апсолутно е со стремеш напред. Но пред се секако е завршувач, може би тука и со Бах може да се спореди, значи завршувач на една голема традиција на класицизм. Како што се вика, роден е во вистинско време на вистинско место. Со неговата творишка и човешка природа компатибилна со оние настани кои се случувале во тој период. Памтиме сите, нели, тоа што велеме тектонски поместување, нели, во историја, во политика, во обществени пресврти, пресврти во светопоглед. И во таа смисла таков лик како Бетовен, значи со таа негова и слободоумност, отвореност, интелектуализам апсолутно одговара на еден таков период. Значи музичар кој успел со своето творештво да воопшти многу важни елементи од севкупниот живот во таа епоха. И продолжувајќи, нели, со тие епитети како грандиозно, како огромно, во таа смисла и адресат на Бетовен е целото човештво. Значи Бетовен е композитор кој што му се обраќа на цело човештво. Значи тоа е негов аудиториум. И пак од музичка гледна точка и враќајќи се на таа проблематика на класицизам, апсолутно ја завршува и ја доведува можеби до една перфектна форма таа линија во создавање на така наречена музика за слушање. Значи автономна музика, автономна музичка уметност која сама по себе без помош на збор, без помош на некаква вон музичка символика може да ги опфати и да ги презентира најголемите идеи, вклучително и вон музички идеи. Како што веројатно за сите нас прва, да кажеме, представа, прва мисла за Бетовен, кога зборуваме за него, тоа е Бетовен како интерпретатор на херојска идеја. И тоа може да кажеме дека централна идеја на неговото творишто. Да, херојско-драмска идеја, која што е највпечатлива и најиновативна во тој период. И во таа смисла ја формира генерално нашата представа за него. Но, од друга страна, таа тензија кон синтеза и кон сеопфатност раѓа и други типови на херој. Така, освен херој кој што е борец, секако тука заедно со него е херој интелектуалец. Херој кој размислува, кој знае да се влабочи во себе, знае да резонира и во таа смисла многу, како да кажем, посигурен во себе и во своите одлуки. Значи, не само делува, туку и медитира и размислува. Се разбира, Бетовен еден од најголемите, може да кажем, и психолози и лиричари, кои дава слика на, како што веќе спомнавме, најдлабоките прояви и појави на човечкиот дух. И, враќајќи се на првата слика која ни беше на почетокот, Бетовен и природата. Тоа е исто една од големите, најважните теми и за него, и за неговата уметност. Природа како вечна инспирација, природа како окружување, природа како дел од нас и природа како Бог или Божество, Божествено во природата. И многу страни од неговото творишто, од неговата музика, посветена е токму на ова исто универзална, едно од универзални идеи. Како што кажавме, важно прашање се поставува Бетовен и класицизм, или Бетовен и романтизм. Пак ќе повториме дека основниот столб на неговото творештво, основните идеи на неговото творештво сепак се сврзани со класицизам. Почнувајќи со жанровски систем, во кој што симфонијата и сонатата се врв во хиерархијата на музичките форми. И
на тамошен развој на сонатна форма во неговото творештво доведува до диалектичко сфаќање на таа форма, за тоа ќе проговориме и подетално во врска со конкретни дела. А тоа е патот на класицизам, значи развој на сонатна форма во класицизам. Самиот музички јазик, кој опфаќа многу универзални модели на класицизам, сврзани и со театар, и со инструментална музика, и со духовна вокална музика, со говорни ораторски интонации и секако со одредени формообразувачки принципи во креирање на самиот материјал. Се разбира тука и јасност и рационалноста на мислењето. Што и да прави, секогаш има цврста форма, цврста формална структура, идеја и замисла. И може би најважното и најуниверзалното е тоа чувство на хармонијата на човекот и светот. Ако ги погледаме на словите на неговите дела, текстовите на песните, често пати ќе го имаме тој мотив на благодарност. Благодарност за постоење, благодарност за убавината на светот, убавината на природата и дури благодарност и во смртта. И тоа исто е еден таков, да речеме, класически просветителски принцип. Нели? Разумот, се што постои разумно. Така треба. Така треба да биде. И тој момент на прифаќање, прифаќање на светот, прифаќање на судбината исто така е многу важен. Кај него и во неговиот, да речеме, во неговата и индивидуална биографија. Се разбира, други паралели и извори во неговото творештво е исто така многу разновидни, секако потпрен неговиот музички јазик и врз уметноста на Германија, Австрија, значи и професионална култура, за која веќе кажавме, и современна култура и битова музика на Виена, на Австрија, Германија и на други земји. Ако погледаме, ако слушаме неговата музика, ќе препознаеме многу интонации на маршеви, танци, контраданси, екосези, менуети и така натаму. Песни, еве, слушнахме сега, нели, Мормот. Така, тој тип на музика, значи балади, песни, секако тоа е вклучено во изворите и во неговото творештво. Бетовен е еден од оние кои свесно се обраќа на музиката на поранешните епохи, со одредена веќе историска дистанца, проучувајќи ги. Тука се Бах и Хендел, и двајцата, нели, знаеме, секогаш се двајца, да, е во случај Бах и Хендел. Хендел, кој што му бил кумир на Бетовен, знаете, веројатно дека во последните своји денови веќе Бетовен, една од најголемите радости му била дека добил на подарок сите партитури од Хендел и ги проучувал на своја смртна постела. Тоа исто говори, се разбира, и за приврзаност кон Хендел, но и за моќта на духот на Бетовен, нели. Протестантскиот корал, тој и од Бах линија, секако, значи многу делови од неговата музика сврзани вака со возвишена молитвена состојба, често пати е сврзана токму со протестантски хорал и таа едноставна хармонија негова. Од многу големо значење француската уметност. Уметноста родена од Француска револуција, тие војнички песни, марши, таа музика на отворено, која ете била на некој начин допирала секако и до уметниците од други земји. Творештото на Луиджи Керубини, кој делувал токму во тој период во Франција, кој Бетовен многу го ценил и во својата опера Фиделио, Леонора па Фиделио, нели, еден од моделите му били и опери од тој период во Франција. И фасцинантни во музички извори, фасцинантен видокруг негов како интелектуалец. Постојано проучувал литература, филозофија, еве античка филозофија, класична германска литература и филозофија. Гете тука се разбира број еден, секако Шилер, Гелерт и други поети германски, Кант и Хегел како филозофи, понатом француски просветители и секако Шекспир. Шекспир, кој што и натаму, нели, знаеме колку важен значен бил за музичарите практично од сите периоди и кај Бетовен едно исто од најважните имиња. Веројатно памтеме, да, дека Бетовен потекнува од Борн. Така, овде тука се многу интересни слики од неговиот музеј во Хајлигенштат, пред градио на Виена, памтете веројатно. И тука се вака клучни фигури негови, ова неговиот дедо, исто така Лудвиг
ван Бетовен, така важна фигура, като майстор на дворот на владетелите во Бон. Ова е куќата нели, на Бетовен таму, ова е неговиот прв, така да кажеме, званичен учител Нефе, кој што многу одиграл значајна улога во неговото оформување. И еве тука малку на овој слайд можете да ги видите одредени податоци за тоа. Би обрнало внимание токму на овој момент тука, Нефе кој што го запознал со добро темперирање од клавир Бахов. И тоа многу е исто интересно, не можело толку лесно да се дојде до ноти во тој период. Били скапи, били редки. И меѓу тоа, значи, еве самиот факт дека Бетовен имал ноти од добро темпериран клавир и го свирил, што тогаш било исто, еден вид, така да кажем, несекодневна појава, исто многу зборува пака и за него, и за неговиот учител. Знаете сигурно дека и Бетовен свирил нели, во оркестр, во дворски оркестар и што се вика преку прсти можел да се запознае со голем број на современа, пред се тогаш современа музичка литература. И еве професионална дејност негова веќе кажавме, така да се надоврзаме дека свирил и чембало и виола, меѓу другото, значи он е нели вицеви за виолисти во овој случај не важат апсолутно. Сите може да кажат дека е Бетовен бил виолист, така. И многу важно дека свирил и оргули. И многу ми наистражувачи наоѓаат тоа влијание на оргулите, тоа искуство со оргули и во неговиот клавирски стил понатаму. И еве едно творештво во тој период кое останало, дел од него останало вака и во и на репертуар, значи тука може да издвоиме сонате за чембало секако и неколку кантати создадени по повод значи на одредени настани кај владетелски семејства кои понатаму одиграли улога и во на тамошно негово творештво. И уште еднаш да потенцираме значи тие извори за неговата самоедукација што е исклучително важен момент нели во неговата биографија. Значи цел живот на тоа се посветувал, самиот изучувал јазици. Иако може би не совршено, но сепак се служил со нив, изучувал, како што реков, меки филозофија, литература, но и природни науки, астрономија, филозофија и социологија и така натаму. Значи, навистина, еден лик интелектуалец, како што му доликува на композитор, впрочем. Таков треба да биде, таков треба да биде композитор. И овде... Еве, така да кажем, една исто слики од Хајлигенштадтскиот музеј, каде што се, ете, негова, така да речем, патувачка кутија. Како што гледате, тука се еве, ноти, можно е да е добро темпериран клавир, така. Еве Шилер, еве Гете, ова е Кант, критика на практичниот ум, значи еден од трудовите на Кант, така. Овде тука, ако гледате и препознавате, ова слика, може би некој ја препознава, ако не ја препознава, ова слика на Наполеон. Наполеон, кој што знаеме фигура од исклучително значење за тој историски период, но и за биографија, исклучително и уметничка биографија на Бетовен. Така е. И овде се разбира антика, така, античкиот Рим. Значи, се мисли дека ова е биста на еден од римските, први римски конзули и еден од втемелувачите на Римска република. И тука, нели, таа тема Бетовен, републиканец Бетовен, многу добро дојде. Така, со ова. И понатаму почнува, всушност, веќе почнуваме да зборуваме за три периоди освен овој раниот, наредните три периоди во творештвото и животот на Бетовен. Така е, се сеќавате сигурно, значи многу едноставни наслови, едноставни запамтени, значи едниот е раниот Бетовен, другиот е зрелиот Бетовен и третиот е доцниот Бетовен. Се разбира кратеме, треба да кажеме раниот период од творештвото на Бетовен, но нема така да кажеме, кажеме раниот Бетовен и толку. И се не е јасно со тоа, така е. И Бетовен станува жител на Виена. Жител на Виена, од каде практично и не излегува, и дури не му даваат и да сака, не му даваат да излезе, затоа што
после одреден временски период, нели се собрале неколку мецени, решили да му плаќаат одреден вака паричен надомес, само да даде збор што се вика дека нема да излезе од Виена. Мислам, ако излезе нели на концерти, на гостување, но секогаш ќе се врати и ќе биде виенски, така да кажеме, виенчен, виенски граѓанин. Така, тоа зборува веќе за она, нели, статусот на Бетовен и сфаќање на тоа што значи тој како поева и како лик. Многу, така, еден интересен знак. Сигурно памтиме дека имал обид и цело време таа една, да речеме, желба, едно внатрешно во позитивна смисла се разбира ривалство, да се сретне со Моцар, да научи од него и веројатно и да го надмине. И таква една средба се одржала и планот бил да биде негов ученик, меѓутоа не успеа затоа што морал да се врати во Бон брзо заради болеста на неговата мајка и други семејни проблеми. Понатаму, но кога се преселил веќе во Виена за, така да кажеме, за секогаш, како што гледате, според годината Моцарт веќе не бил меѓу живите, така е. И кога го испраќале од Бон, еден од неговите пријатели му кажал дека ќе одете во Виена да го добиете духот на Бетовен, на Моцарт од раците на Хајден. Многу интересно. И всушност нели станал ученик на Хајден во тој период и така на некој начин наследник, нели, директен наследник на таа виенска класическа традиција. Добил исклучителна наобразба, сврзана е со контрапунт, со други, значи, такви елементи, нели, од музичкиот јазик, еве квартет, италијанска вокална музика, со овие врвни, да кажеме, наставници, ако со Хајден знаеме дека имал така малку покомплициран однос. И во исто време градел една перфектна кариера и случително добра кариера на пианист виртуоз. Значи ги освојувал салоните, публиката од различни слоеви, пред се се разбере, нели, та аристократска публика. Се стекнал со репутација на исклучителен импровизатор, виртуозен, иновативен и така еден малку невообичаен лик за салони. Од една страна, како што кажуваат за неговите млади години, секогаш, така да кажеме, стокмен, добро облечен, а значи следел и мода, следел, значи, сите тие елементи на еден добар изглед. Од друга страна, значи, таа негова природа, нели, и бунтовна, и вака и директна природа, нели, искрена, која давала тој интересен спој. И, значи, во таа смисла го прифакеле како еден многу специфичен и невообичаен лик во салоните. Но се разбира пред се и над се неговиот талент и гений, кој што веќе бил виден во тие негови настапи. И во тој период веќе почнал да се формира кругот на неговите пријатели, колеги музичари, идни ученици, знаеме, да, понатаму, нели, Бетовен имал цела плејада ученици, меѓу кои Карл Черни, така, Фердинанд Рис, нели, клавиристи, така, дури една средба со Лист, дете Лист, значи, се кажува дека имал. И тука, значи, се оформил тој круг веќе на така, неговите пријатели и мецени од повисоките кругови, што кажува дека и факт е дека музичарите, всушност, значи, талентирани, гениални музичари, имале, што се вика, прилично лесен пат да влезат во највисоките кругови. Значи, тука веќе не се гледало на различни вака тие, нели, социални и сословни препреки. Тоа памтиме од биографија на Хајден и на Моцарт, но секако и во биографија на Бетовен. Значи, бил абсолютно, што се вика, на рамна нога со највисоките кругови и со највисокиот свет. И знаели да ценат. Еве, како што кажавме, му били мецени, им посветувал дела, а во тој период посвета на дела значи дека оној на кој што му е делото посветено плаќа хонорар. Не туку така. Така што кога ќе читате посветено на тоа и тоа, тоа значи дека таа посвета на некој начин обврзувала, значи, да му се одолжи на авторот, така, но веројатно никој нема ништо против, така, влегли во историја, вклучително и со посветите, односно со тоа што им се посветени дела.
И тој период опфаќа еден околу 8 години, како што тука гледате, и веќе е создадено многу големо и обемно творештво. Еве, ако одеме по жанровска хиерархија, гледаме две симфонии и гледаме 20 од 32 сонати за пијано. А ние се разбира знаеме дека сонатите за пијано кај виенските класичари биле прво дела кои на кои многу обрнувале внимание бидејќи самите биле нели пијанисти, виртуози, клавиристи, како да ги наречеме. И често пати сонатите за пијано се нарекува творешка лабораторија на композиторот. Тоа апсолутно важи и за Бетовен. И ова бројка голема, нели повеќе од пола целиот корпус сонати за пијано се создадени токму во раниот период. И дури истражувачите често пати налогиат несоодветноста на таа периодизација баш за сонатите за пијано. Затоа што многу елементи кои веќе ние ги гледаме можеби како одлики на зрелиот, дури и на доцниот стил на Бетовен, веќе се проявуваат тука во раниот стил, да речеме раниот Бетовен, но во сонатите за пијано. И гледате сигурно кои тука се и наслови меѓу другото. Да, еве, патетична да кажеме, да, петата соната секако, но и месечева соната, соната уна фантазија, да, која што апсолутно дава друг поглед на сонатниот циклус, така. Она бура темпе соната број 17, така кај што веќе сосема други процеси во тематизмот се случуваат и третман на класичниот тематизам. Значи, така што ова навистина многу така една своја специфична линија во творештвото. Понатаму веќе образци на квартети, квартет не забораваме, нели исто така еден од најважните жанрови така во класицизам. Веќе три концерти од пет за пијано, така е, меѓу кои е концерт Цемол. И многу важен наслов и символичен наслов на балет, нели не е некако кај претходниците не гледавме балет, тука веќе има и балет, да, создание на Прометеј. И значи Прометеј како име, како наслов, нели како еден од титаните, да го памтиме, така и ќе ни биде многу важен и понатаму во биографијата и видокругот на Бетовен. Тука ни завршува сега првиот дел, ќе направиме пауза и се гледаме за 10 минути.